теория в историята на света. Господин Любчо Георгиевски, вие исто такава е вашите текстовина во фокус, твърдите дека не спорите тоа дека Александър Македонски е значен личност во светската история и дека да, е голем војсководец и така, дали е твърд, абсолютно, но дали е македонска етногенеза треба да ја бараме античката Македонија, вие видите, јас сум категорично против тоа. Зошто? Значи така, прво, мислам дека нема потреба на господин Паско Кузман да се докажувам дали јас ја сакам македонската археологија, дали ја сакам она што би има, се што би има во Македонија, тоа беше кажено од самиот почеток, и мислам дека господин Паско Кузман е недобриот сведок дека токму во таа 98 година, која дојдовме на власт, се направи на револуција во инвестирањето во археологијата во Република Македонија. Ова се е продолжено, што е добро во принцип, како е посветеност на археологијата. Меѓутоа, оно што сакам преднаш, јасно и недвосмислено да го кажам, она што ми пречи, тоа е наметнувањето на мешањето на државата во толкувањето на тие археолошки или нели, квази историски податоци, мешањето на државата кое овие денови, мислам, овие месеци кулминира, каде што тој пристап кон археологијата, тој пристап на толкувањето на она се што го имаме во македонската историја, веќе станува државна политика и каде што за еве неполни две години ние сакаме да ја промениме целата дефиниција на она што досега со генерации нели утврдувано и проучувано. Значи, кулминација на таа политика е нели споменикот на Александар Македонски, една нели масовна промена на имиња во Република Македонија или споменици, и на некој начин интелектуален врв е за вчерашната книга, каде што веќе една државна институција, Институтот за национална историја, објавува каде што дека нели на некој начин она што го кажа Паско во самиот почеток за етногенезата, можам да се согласам, нели, иако можеме да дискутираме ова вечер за таа тема целата, меѓутоа ние имаме веќе една нова државна, буквално државна ситуација, каде што државата ни вели веќе не сме доминантно словени, тука античките македонци се доминантни, и се оди да речеме за мене во некои тотално парадоксални работи, каде што светски утврдени работи од типот на хеленизм се применува во александризам или македонизам, нешто што апсолутно мислам дека е надвор од секоја научна историска расправа. Значи, она што пречи во целата таа работа е насилното, брзото, агресивното за уште една друга работа. Од самиот почеток ние кога се запознавме, кога почнеме да работиме, нели, на тие проекти на археологијата во Република Македонија, ние се откривме дека тој ја заговара тезата за античка Македонија, дека јас ја заговарам тезата за словенска Македонија. А дали во тој период јас сум се убедувал од позиција на премиер, како некој предпоставен, да наметнувам став дека тој треба да истражува само словенско во таа археологија, дали сум се обидел да му ги сменам ставовите, или пак не да е Боже да имал некоја репрекусија затоа што тој сметал дека сме антички македонци. Значи, едноставно, мојата филозофија била толерантна. И на тоа сум гледал како процес. И ден денеска можам да ја кажам дека алтернативните погледи на историјата се секој ден има, во секоја нација има по една две книги годишно се објавуваат за алтернативни погледи. И кај нашите соседи, и во цел свет. И на религиозни погледи, и на историски. Меѓутоа, сето тоа не станува државна историја во тие држави. Значи, проблемот кај нас е, што ние за две години сакаме да го смениме мислењето на македонските граѓани за нешто драстично. Според вас, нема доволно докази, не постоја доволно факти кои... Абсолютно. Значи, сега можеме да дискутираме веќе аргументирано, затоа што јас можеме нешто друго да кажам. Во Република Македонија во овие две години нема ни аргументирана расправа за тоа. Ние имаме 4-5 телевизии со 4-5 новинари кои ја држат само едната теза. Јас во сега не сум видел негде да има некој дискутант кој ќе каже нешто спротивно, и мислам дека на македонскиот граѓанин му се нуди една фикција, една многу убава приказна која можеби нели во ова тешко време за Република Македонија е приемлива, меѓутоа апсолутно според мене прво не е вистинска, и второ навистина не разнабитува натре како македонци. Значи, јас ќе го потсетам господин Паско Кузман дека оваа приказна со античка Македонија доскоро, практично до последните, рековме не мешане парламентарни избори, тоа не е мешане политика, меѓутоа до последните избори во Република Македонија, председателски и локални, се одбиваше само во еден правец, а тоа е дека
се отиде во таков екстрем дека нема, се оспори целото одлагање на словените, се оспори мешањето на словените, се отиде до некои екстреми дека целата бела раса настанува од македонци со оние примери на некакви македоноиди што ги измислија и одеше тоа на државната телевизија. Хунзите ги почекува. Хунзите, сета таа приказна. Значи, новие парламентарни избори, се надам ова само ќе биде политика вечерва, јас со мојата нели мала скромност, СДСР од друга страна, прв пат жестоко се спротиставивме на оваа антиквизација во Република Македонија. Овој спој е апсолутно случај, нема никаква координација. И одеднаш владата почна да ретирира, па добро, еве може би има некаква мешавина. Меѓутоа, денеска на новите ставови на владата се да, нели, еве дозволуваат веќе да има мешавини од словените. Меѓутоа, во разговорите на улица, во разговорите на седенките, во разговорите меѓу пријателите, повторно дискусијата се води жестока. Јас сум антички македонец, ти си словенски македонец. И луѓето се караат, луѓето се тепаат. Она што исто морам да го кажам, тие што се античка Македонија се апсолутно агресивни луѓе, каде што веднаш иде етикетата ти си ваков предравник, ти си онаков предравник. Мислам, оваа атмосфера што денеска е создадена во Република Македонија е апсолутно неубава и пак ќе кажам, секоја дискусија во еднословно општество е окей. Секоја дискусија треба да ни се дозволи просто. Проблемот на оваа дискусија е што стана државна политика. Врво, пак ќе кажам, исполменикот на Александар Македонски за вчерашната книга на Институтот за национална историја.